Ќе ја погледнеме втората задача од тестот број 10, а тоа е од трет тематски тест по математика за осмо оделение, деветолетка. Задачата гласи: пресметај го производот. Значи имам полином, го множам со мономот 4а на квадрат b на квадрат. Полином со моном се множи така што секој член на полиномот ќе се помножи со мономот. Една половинка а на трета b по 4а на квадрат b. Коефициентите една половинка по 4 се крати 2 со 4, останува само 2. 2а на петта. Зошто на петта? 3 плус 2, показателите собираме, 5. B на прва и оттука на втора, b на трета. Една четвртинка по 4 се крати со 4, останува 1, него не пишуваме, а на квадрат по а на квадрат, а на 2 плус 2 е 4, b на квадрат по b на квадрат е b на 2 плус 2 е 4, плус 1 коефициент по 4, 4, а на прва по а на квадрат, а на 1 плус 2 е 3, а на трета, b на трета, b на квадрат, b на 3 плус 2 на петта. Одговор: производот е 2а на петта b на трета минус 4, минус а на четврта b на четврта плус 4а на трета b на петта. Доколку вака ја решите задачата, ќе добиете 10 поени. Благодарам на вниманието.